Што направивме, што требаше да направиме со македонското образование? Дали имаме стратегија за развој на образованието и доколку ја имаме? Функционира ли таа во реалноста? 30 години македонскиот образовен систем го бара својот пат. Сите влади досега ветуваа и започнуваа некакви реформи, но ниту една не заврши и не ги даде посакуваните резултати. Причината е јасна, никој во образовниот систем не беше кадарен да подготви реформи по модел кој наставниците ќе успеат да го имплементираат. Проблемите се таложија во основното, средното и високото образование. Се наметна прашањето, треба ли да пресликаме нечиј готов модел? Експериментот со така наречената програма Кембридж не успеа. Дали е тоа можно, мислам дека тешко би одело, затоа што секоја држава треба да се изгради собствен образовен модел кој ќе му помогне на економијата, на општеството, вредносно да го поддржи она што е секојдневно живење. Мислам дека не може, дека мора да биде тој некоја стратегија кој би одговарало на нашите потреби. Без соодветни анализи за потребите на пазарот, не може да очекуваме и квалитетна и долгорочна стратегија. Наместо тоа, секој министер води своја политика, која завршува неславно. Пропуштивме многу години не слушајќи ги вистинските експерти и не водејќи сметка за потребите на економијата, кои се клучни за севкупниот развој на земјата. Наместо тоа, експериментиравме и на крај се чини го допревме дното. Учебници на време нема, а повеќето од училиштата во Македонија се со несоодветни услови за одвивање на модерна настава. Ние имаме парцијални обиди да се поправат некои делови или елементи во образовниот систем, но сето тоа не може да даде комплетна, не може да ја промени состојбата и не може да остави ефект на подолг рок. Освен човечкиот капитал, второ, што политичките партии и политиката успеа да го атомизира или да ги раскрши институциите во образованието. Итно е необходна долгорочна стратегија за развој на образованието, која ќе ги врати младите во науката и ќе ги обединува во знаењето и борбата на пазарот на работна сила. Стратегија која нашите деца ќе ги образува и воспитува во духот на иднината и трајните вредности. И да не заборавиме, за почеток, тие заслужуваат подобри услови за учење во училиштата и во студентските домови.